За да се дојде до секаната цел, секој треба да ја засили својата енергија, да ги оптегне заспаните струи на робијето, да се раздвижат нивните чувства кон пожртвување. Моралната револуција, револуцијата на умот, на срцето и на душата на еден робски народ е најголема задача. Ѓорги Гоце Делчев е роден на 4 февруари 1872 година во градот Кукуш, 35 километри северно од Солун, во егејскиот дел на Македонија. Градот Кукуш, од средината на 19. век, одиграл голема улога во текот на македонското преродбеничко движење. Тука работели стакнатите македонски преродбеници Димитрија Миладинов, Рајко Жинзифов, Партенија Зографски и Кузман Шапкарев. Поради својата пробуденост, Кукуш бил наречен политичко гнездо. Тој е и градот овековечен од Костадин Миладинов во антологиската Тага за југ. Кукушкиот културно-политички амбиент ќе остави своји траги и врз оформувањето на револуционерниот лик на Гоце Делчев. Во тоа време во Кукуш учителствувал и еден од основачите на МРО, Иван Хаджи Николов. Во библиотеките на училиштето и на читалиштето во Кукуш се наоѓале делата на светските класици. Кај Гоце многу рано се развила љубовта кон книгата. Гоце Делчев бил едно од девете деца на Никола и Султана. И покрај тоа што неговиот татко Никола бил строг, сепак го испратил Гоце Делчев на школување. Први научил во Солунската гимназија, потоа го продолжил школувањето на Военната академија во Софија, во Бугарија. Но уште како мал, тој не само што покажал афинитет кон природните науки, него почнал и да се воздихнува духовно. Така тој дури порачал книга од Иван Тургенев од Одеса. Исто така го читал Дарвин, го знал најзуст Писарев. Гоце читал и многу социјалистичка литература и поезија, особено револуционерна. Омилен револуционерен поет му бил Христо Ботев. Гоце Делчев се однесувал со посебен пиетет и кон делото на сесловенските просветители Свети Кирил и Методи. Претерано строгиот и правичен татко Никола и брижната и топла мајка Султана, сите своји деца ќе ги подигнат како самосвесни, правдолюбиви и слободолюбиви личности. Султана и Никола Делчеви изродиле пет керки: Руша, Цоца, Тина, Лика и Елена, и четири сина: Ѓорѓи, Мицо, Милан и Христо. На Ѓорѓи од мајка си нагалено именуван како Гоце. Крштелното име ќе му остане само во официјалните пишани документи. Секаде каде гласно се кажувало неговото име е Гоце, а неговиот револуционерен псевдоним Ахил. Своето школување го започнав во Унијатското училиште во мојот Кукуш. Таму ја завршив и екзархиската прогимназија. Татко ми Никола сакаше неговиот син првенец да ја наследи неговата професија. Тоа значеше крај за моето школување. Но по кратко време и со татко благослов, продолжив со школување во Солунската машка гимназија Свети Кирил и Методи. Градот Солун, како обштествено-економски, трговски и културен центар, одиграл посебна улога за изградување на револуционерниот амбиент во Македонија. И самата гимназија била расадник на револуционерни идеи. Во неа циркулирале забранети книги, се ковале планови и се дигале ученички бунтови. Низ неа поминале поголем дел од највидните предводници на македонското револуционерно и ослободително дело. Тука и Гоце раководел таен ученички револуционерен кружок. Насочувајќи се кон патот на ослободителната борба, тој повторува дека слободата се искупува со крвави жртви и дека тие жртви треба да се дадат, но како? Април 1889 година. Имав 17 години. Дента беше голема свеченост по повод роденденот на султанот Абдул Хамид II. Во присуство на солунскиот валија, додека сите викаа Чокијаша, да живе, јас викнав Ааша, долу. После тоа во гимназијата сите ми се восхитуваа и вика Кукушанчето денес беше искрено за сите нас. Во 1891 година, Гоце се запишал во Војното училиште во Софија.
Од училиштето бил исклучен и поради тајно ширење на социјалистичка и револуционерна литература. Гоце Делчев бил исклучен од академијата, му било доделено сведителство за завршено училиште, но му било забрането да се здобие со офицерски чин. И Гоце Делчев му одговарала тоа со таа ситуација за тоа што ќе продолжи да действа како учител и воедно меѓународно да ги агитира прогресивните идеи на револуционерната организација. Конечно, Гоце Делчев и како профил се изгради врз основите на неговиот преродбенски кукуш. Неслучајно во кукуш и својата преродба ја почна Димитар Миладинов. Гоце се профилираше и во рамките на Солунската бугарска екзархиска гимназија. Врз него влијаеше и Велеградската Софија со негова, со академијата каде што учеше воено училиште. Исто така влијаеше и на предната мисла, наука, литература и филозофија од тоа време, а посебно социјалистичката идеологија која што беше прилично актуелна во тој период. Јас по душа сум анархист, по убедување социјалдемократ, а по дела револуционер. Социјалистичките идеи ќе проникнат во нашите редови. Тие можат да одиграат преродбенска, а не штетна улога. Таквите негови ставови го издигнуваа пред широките народни маси, не само како борец на народната револуција, туку и за универзални човекови правдини. Она што го прави Гоце посебен е фактички што тој верува дека ослободувањето на Македонија треба да биде автохтонен израз, односно само да почива врз силата на внатрешната организација. Исто така, него што го прави посебен е чинот што тој се застапува за македонска независна држава, меѓутоа во која што ќе бидат опфатени сите луѓе и на еден подемократски начин, но во една унитарна држава, за разлика од социјалистите кои што имаат други видувања за таа независна македонска држава. Летото 1893 година, пред создавањето на организацијата, Иван Хаџи Николов заминал во Софија да го консултира и да го повика да дојде и да учествува во создавањето на македонската револуционерна организација. Независно од тоа што Делчев не учествува во чинот на создавањето на организацијата, откако се вклучил во неа, целосно се преддал на идејата и сметал дека сите треба да ја усвојат оваа идеја така како што самиот тој ја усвоил. Се врати во Македонија 1894 година. Бев назначен за учител во Штипско Новосело. Како учител во прогимназиското училиште предавав историја, географија, геометрија и француски јазик. За време на учителствувањето во Новосело се запознав со Даме Груев. На 30 ноември истата година во куќата на Трајко Калајџиски бев примен за член на Македонската револуционерна организација. Првата поголема мисија на Делчев во внатрешноста на Македонија датира од 1895 година. Кон крајот на 1895 година, Гоце Делчев извршил нова ревизија на револуционерните реони во Македонија, при што ги зацврстил пограничните реони, создава револуционерни комитети, уредува револуционерни канали преку Кјустендил, Разлог, Царево село, денешно Делчево, Виница, Штип и други градови за пренесување на оружје, писма и револуционерна литература. Преку еден таков канал, во април 1896 година, по налог на Гоце било испратено оружје, муниција и бомби за битолскиот револуционерен округ преку кираџијата Доне Стојанов Тошев, Дончо Штипјанчето. За време на Доневата афера, вниманието на турските власти било свртено и врз Гоце Делчев. И тој се нашол меѓу сумничените. Гоце посебно го привлекол вниманието на турските власти по неговото враќање од Софија, кога се пројавил како организатор на протестната Штипска мартовска демонстрација поради зверското турско убиство на 18-годишен македонски младинец. Попламнувањето на Доневата афера и враќањето на Гоце Делчев од Софија, Гоце Делчев бил опфатен во прогоните и апсењата после аферата со Дончо Штипјанчето. Првин, тој бил повикан од Штипскиот кајмакам под сомнение дека има учество во активностите нели против турската власт, но тука немало доволно докази за да го обвинат и бил ослободен. Според кажувањата, пишувањата на Пејо Јаворов, после месец дена, по иницијатива на Скопскиот валија, Гоце Делчев повторно бил уапсен и бил затворен во скопскиот затвор Куршумлијан.
Краткотрајниот престој на Гоце во Скопскиот, тогаш злогласен Куршумлијан, каде му сугерирале да не се враќа повеќе во Штип, представувал сериозна опомена, која што довела до Гоцевото збогување со Штип. Во летото, 1896 година, кратко време престојувал во родниот Кукуш за свадбата на својата сестра Тина. Приликата рационално ја искористил и за ревизија на Кукушката организациона мрежа. Потоа престојувал во Солон. Слободна и независна Македонија со широки права за сиромашното население. Ослободувањето на Македонија лежи во внатрешно востание. Кој мисли поинаку да се ослободи Македонија, се лаже и себе си, и другите. Со натамошното ширење на организацијата и организационото изградување, се наметнувала потребата од одржување на Конгрес за разгледување на настанатите проблеми кои што се појавиле во действувањето на организацијата. Во летото 1896 година во Солун е одржан Конгрес на МРО, на кој учествувал и Гоце Делчев. На Солунскиот Конгрес организацијата ја преименувавме во Тајна Македонско-Одринска револуционерна организација. Со тоа се санкционира постојната состојба по вклучувањето на Одринско како организациона територија. Ова ја наметна потребата од нова организациона и управна поделба и беа формирани 7 револуционерни окрузи. Солунски, Битолски, Скопски, Штипски, Струмички, Серски и Одрински. При тоа посебен статус добија Цариградскиот и Прилепскиот револуционерен комитет со правото на директна комуникација со Централниот комитет. На Конгресот расправавме за повеќе други актуелни прашања. За посветувањето, односно за примањето на жени во членството на организацијата. За односот спрема проекзархистички ориентирана група на интелектуалци од Солун, претежно учители, предводени од книжарот Коне Самарджиев. Зедовме став спрема Врховниот Македонски комитет во Софија. Од Конгресот, јас и Ѓорче Петров добивме задолжение да ги изработиме новите програмски документи врз основа на конгресните одлуки. Ги направивме Уставот и Правилникот на организацијата. Со Уставот се регулираат целите и задачите, уредувањето, односно, раководењето, финансирањето и символите на Македонската револуционерна организација. Со цел организацијата подобро да действува. Беше одлучено сите незадоволни елементи од Македонија и Одринско, без разлика на народност, да ги сплотиме во една целина и со револуција да извојуваме полна политичка автономија за тие две области. Со Уставот се отвора нова фаза во развојот на организацијата и се засилува процесот на нејзиното масовизирање. Ја силата на организацијата ја гледа во врската со народот. Во септември 1896 година, Гоце Делчев бил назначен за главен учител, директор, во Банско, Пирински одел на Македонија, каде што ја продолжил својата револуционерна мисија. Почнал да ја создава разложката револуционерна мрежа, со основањето на револуционерни комитети во Банско и Мехомија, денешен Разлог, и околните села, па во градовите Горна Джумаја, денешен Благоевград, и во Неврокоп, денешен Гоце Делчев. Уредил и два канала за Рилскиот манастир, канал од Банско за село Србиново, Брежани и Горна Джумаја, потоа за Ладжене, Велинград и за Самоков. Всушност, Гоце Делчев има примарни заслуги за втемелувањето на МРО во овој несомнено релевантен дел на Македонија. Целта му беше да го поврзи и подигне духот на населението во целата Пиринска област, која што тој ја нарекуваше непобедлива тврдина, сакано живеалиште на едутите и идна света област на револуционерите. Неговата цел беше постигната од Цери Драма до Горна Джумаја, по долините на Месте и Струма. Ја презедов должноста на прв задграничен представник на организацијата во Кнежевството Бугарија со седиште во Софија. Во извршувањето на оваа сериозна и одговорна задача ми се приклучи и Ѓорче Петров. Како прва гарнитура на задграничното представништво, чиј мандат најдолго трајал, неполни 5 години, постигнале најкрупни резултати. Нивната доблест најдобро доаѓа до израз при стамената одбрана на чистотата и самостојноста на македонското ослободително дело. Назначувањето на Гоце за прв задграничен представник на МРО во Кнежевството Бугарија го најавило најплодниот период од неговиот револуционерен живот. Тогаш неговите раскошни умствени и организаторски дарби се расцветале во многустрана македонска револуционерна дејност. Действувањето на Гоце во Софија заедно со Ѓорче е многу комплексно. Тие успеваат во еден период во 1899 до 1901 година
да ја придобија таа организација и да делуваат во корист на она што се случува во Македонија, но тоа е само еден краток период. После на вистина почнуваат вистинските перипетии на сите представници на Македонската револуционерна организација. И дотолку повеќе што еден од големите ни пријатели на Гоце Делчев беше точно врховизмот, односно оние кои што беа на страната на пробугарската политичка опција или присоединувањето на Македонија кон Бугарија. Гоце не можеше да ја прифати таа идеологија. По Солунската афера, кога се уапсени членовите на Централниот комитет на Македонската револуционерна организација во Солун, значи тие двајцата како задгранични представници ја превземаат и улогата, односно ги превземаат и ингеренциите на Централниот комитет, не дозволуваат да падне во криза одржувањето и функционирањето на Македонската револуционерна организација. Кон средината на месец март, издале окружно инструктивно писмо до окружните, до околиските и до селските комитети, како и до војводите на четите, за продолжување на действувањето според постојната програма. И следните задгранични представници на МРО, Туше Дели Иванов и Димитар Стефанов, се наоѓале под непосредно влијание на Гоце Делчев и делумно на Ѓорче Петров. Гоце Делчев ја носи и заслугата за формирањето, па и за раководењето на вооружената сила на Македонската револуционерна организација. Уште во првите години по создавањето на Македонската револуционерна организација, тој превземал некои активности од формирање на чети, од обезбедување на оружје, размислувал за обука на револуционерниот кадар. Ѓорче Петров во едно свое искажување за Гоце Делчев ќе каже: Гоце се разликуваше од останатите, по тоа што беше многу непосреден, по тоа што беше постојано меѓу селанството. И за разлика меѓу останатите кои што делуваа во организацијата, тој почна да го внесува селанството во самата организација. Со оглед дека ова селанство беше присутно со 80% од вкупната популација во Османлиската држава, тоа значи дека почнува периодот на масовизирање на Македонската револуционерна организација. Во 1896 година во Софија, тој се сретнал со Борис Сарафов и му понудил, значи, заеднички да заминат за Македонија и, нели, во наводници да станат горски цареви, односно да отпочнат со нелегалните револуционерни активности на територијата на Македонија. Меѓутоа, во ова време авантуристичкиот дух на Борис Сарафов не трпел вкалапување во нормите на МРО. Впрочем, Гоце својата визија ќе артикулира во член 11 од Уставот на ТМРО, каде се задолжуваат окружните и околиските комитети да имаат вооружена чета, односно чети. Централниот комитет на ТМРО при крајот на 1898 година ќе донесе упатство 14 точки, со кои се формираат постојани околиски чети како основни војни сили на движењето. За раководење со овие чети беше потребен солиден војнички кадар. Одлучивме да формираме четнички институт со задача да подготви таков кадар. Исто така организиравме и четнички школи. Јас ја имав главната улога во донесувањето на упатството за работата на четничкиот институт. Гоце Делчев, имајќи ја предвид територијата, распространетоста на границите на Македонија во ова време под Османлинска империја, сврсто се залагал за стратегија на партизанско војување, односно постојани дејствија на вооружените формации на македонскиот народ со цел да се предизвика реакција од големите сили, односно од Европа, и како главен организатор ја устроил четната структура, четната формација во мали вооружени групи најпрво, а подоцна повиничката афера започнал со реформа на војната организација и најпрвин ги организирал агитаторско-организационите чети, а потоа го вовели четниот институт. Мојата визија за четничкиот институт беше санкционирана со правилникот за четите на ТМРО од 1900 година. Според одредбите на правилникот, вооружените чети извршуваа широк спектар одговорни задачи: револуционерно пропагандни, организацијски, екзекутивни и воени задачи. Во воени услови
За време на востанието, четите беа определени во својот район да служат како ударна сила. Нивна должност беше први да го кренат востаничкото знаме, да го јакнат борбениот морал на востаничките борци во најтешките моменти за време на борбите. Јас за организацијата организирав производство на бомби и експлозиви во село Саблер, во Радовишко и на Светагора. Си мислев оружје, оружје и пак оружје. Таму е силата. Колку поскоро го имаме, толку посигурни ќе бидеме. Тоа е човек од акција, човек кој што не сака да седи во кабинети и само теоретски да ги анализира работите, туку тоа е човек кој што на секој начин настојува ослободителната идеја да ја внесе кај сите и затоа тој најмногу се залага први да се изврши морална револуција во умовите на луѓето или како што вели тој, секој да престане да биде роб во себе, па дури потоа така морално подготвени тие да се поведат кон конкретно реализирање на идејата за слобода, односно кон едно општо востание. Слободата на Македонија ќе изгрее од самостојна борба на македонците. Како бескомпромисен противник на какво било мешање на секакви фактори во слободителното дело на македонскиот народ, тој ја одбива секоја надворешна помош, сврзана со амбиција за манипулирање со македонското национално слободително дело. Истакнува, организацијата на македонскиот народ е нужна да го собори робството над себе, а не да тргува. Затоа Гоце Делчев смета дека револуционерната борба треба да се води со собствени сили. Тој апелира да ја чуваме чистотата на револуционерното движење и на организацијата, тоа е првиот услов за нашиот успех. И потенцира, ако тоа не го направиме, Македонија ќе падне под некоја од балканските држави или ќе биде разделена меѓу нив. Гоце Делчев бил свесен дека за да се организира револуционерната борба се потребни оружје и муниција и затоа бил испратен во Софија да ги испита работите уште во февруари 1896 година. Но кога пристигнал на Софија, во Софија се соочил со поинаква ситуација. Во формирањето веќе Македонски комитет во 1895 година, чиј прв председател бил Трајко Китанчев, се сменили работите, по неговата смрт него го наследил генерал Даниил Николаев. Меѓутоа веќе од князот Фердинанд имале наредба генерал Даниил Николаев, Цончев, полковник Јонков, да агитират против Гоце Делчев, односно да го спречат Гоце Делчев во неговите идеи за независна и автономна Македонија. Додека моето рамо крепи пушка, Македонија е недостапна до бугарски офицер. Всушност, со оваа идеја, со оваа мисла, Делчев го искажал својот став воопшто за самостојноста и автоктоноста на македонското револуционерно движење во однос на она што доаѓало преку Врховниот комитет од страна на Бугарија. За да го испита теренот во комитетот околу доставката на оружје и да го попречи мешањето во работите на организацијата во Македонија, Гоце бара да се состане со новопоставениот председател на Врховниот комитет. За да се усогласат овие односи, тој требало да настапи во својство на представник на МРО. За таа цел Гоце добива соодветни прерогативи и полномошно, кое гласи: Централниот комитет го испраќа Ахил во Бугарија со задача да го попречи секое надворешно мешање во Македонија и Одринско. Сите оние што сакаат и имаат желба да се посветат, да служат за извојување на автономна слобода, нека повелат, вратите им се отворени. Меѓутоа, веќе офицерите од Врховниот комитет, по наредба на князот Фердинанд, пробале да го разубедат Гоце Делчев, подмитиле пари и оружје, само да се откаже од неговата идеја за слободна и автономна Македонија. Меѓутоа, Гоце Делчев одречно ја одбил оваа понуда и рекол дека оваа идеја не е само негова, тоа како таа за идеја за независна и слободна Македонија е на целиот македонски народ. Гоце Делчев и пред присутните на 8-миот конгрес на Македоно-одринските друштва во Бугарија, одржан на 7 април 1901 година во Софија, ќе го искаже својот став по однос на оваа организација, односно Врховниот комитет, со зборовите. Само ако тукашната организација го поддржува духот на внатрешната организација и не се стреми да ѝ дава импулс, влијание, тоест не се меша во нејзините работи, само во таков случај може да постои врска меѓу тие две организации. Делегатите на тајниот револуционерен централен комитет имаат за цел
не само да ја поддржуваат врската меѓу двете организации, туку и да одбиваат посегнување во Македонија и Одринско. Четничката организација, која непосредно е раководел Делчев, со статус на главен ревизор, била надградена и со формирањето на селската милиција, во чиј состав влегуваат вооружени селани, членови на организацијата, кои легално живеат и работат како и сите други. Таа се активирала по потреба. Револуционерната организација ја презела на дело судската и извршната власт. Дејствувала тајна македонска држава во Османлиската империја, во која македонскиот народ, според зборовите на Гоце Делчев, треба на дело да види малку слобода, да ја почувствува и да ја посакува. За организирањето на првата организациона чета, револуционерот и еден од инструкторите во четничките школи на организацијата, Никола Петров Русински, во своите споменике запиша: «Се сретнав со Гоце во Софија, организиравме чета од 7 луѓе, туку речи сите извежбани војници. За војвода го предложив најстариот од нас, Васил Иванов Чочов, до тогашен подофицер во првиот Софиски пешадиски полк. Оваа чета во која биле и Филип Григоров и Михаил Апостолов Попето, заминала во источниот дел на Македонија, во летото 1897 година. Во месец јули истата година, кога четата се наоѓаше во Малешевијата, пристигнав со неколку четници и го презема војводството. За свој заменик војвода го поставив Никола Петров Русински. Така зголемена, четата изврши два напади за насилно одземање пари, за снабдување на организацијата со оружје. Првиот напад го извршив на 20 јули 1897 година, во куќата на еден черкес, во кочанското село Буковци, а вториот во Струмичко поле со грабнувањето на бегот Назим. Тоа беше на 13 септември истата година. Остварил една многу значајна средба со старите војводи, со старите ајдути, од кои што најмногу влијание имале разговорите со Димитар Поп Георгиев Беровски, кој што како предводник на македонското востание, која стратегија е поврзување на идеите и активностите на војската на Александар Македонски, внесена во правилата на македонското востание, инспирацијата која што како изродени од почва од каде што дејствувала ова античка македонска војска на Александар и на Филип, Гоце Делчев во тајната пошта, односно преписка по документите кои што ги подпишувал со свое шифрирано име, го користел името на митскиот, односно тројанскиот јунак Ахил, кој што бил и главна инспирација на војните што ги водил на истокот Александар Македонски. При обиколката во Струмичко, со цел да го киднапираме Назимбек, народот почна да бара помош за да си ги врати училиштата и црквите од малкумината гаркомани во нивните села. Иако тоа беше поволен момент да се земат училиштата и црквите од патриаршијата, бидејќи Турција тогаш војуваше со Грција за Крит, не дозволив да се создава несогласување меѓу народот. Моето најважно начело беше да се засилува организацијата и да се помируваат народните маси под едно револуционерно знаме. Гоце повремено презема инспекциски обиколки, придружуван од специјална единица, ревизорска чета. Притоа дава инструкции, прима извештаи, врши распоредување и прераспоредување на војводите, ги определува реоните на нивното движење и друго. Летото 1900 година, Делчев изврши ревизија на Струмичкиот револуционерен округ. Одржува војни советувања со командниот кадар на четите. Во март 1901 година, едно такво советување се одржа во Кюстендил. На советувањето Гоце Делчев изврши прераспределување на војводите и на реоните на четите. И покрај оваа висока позиција во организационата структура, Делчев воопшто не покажал суетност и секогаш великодушно сакал да им влее и да негува доверба меѓу организационото членство. За подобра организациона работа на теренот, Гоце Делчев превземал инспекциско-инструктивна обиколка низ средишниот и западниот дел на Македонија. Тоа траело од август 1901 година до март 1902 година. Пред самото заминување од Софија, на иницијатива на Климент Шапкарев, Гоце Делчев прифатил да се фотографира заедно со него и со Ефрем Чучков. И во студиото каде што се фотографирале тројцата, одеднаш Гоце Делчев се одлучил да направи и портрет фотографија. Од оваа фотографија
подарил една на Климент Шапкарев, една испратил да биде однесена на неговата мајка и една фотографија дал да и се подари и на Јанка, односно Јустинијана Канавчева, која што му била нели особено драга личност. Кон неа Гоце бил посебно наклонет и таа е најголемиот мотив за Гоце да ја направи оваа фотографија. Јанка му била братучетка на Шапкарев, родена во Охрид, но со своите родители од мала преселена во Софија. Јанка од ученички денови се познавала со Гоце и се посветила на делото. Играјќи ја двојната улога на учителка и на револуционер, во 1900 година во Скопје образувала таен женски комитет, обавувала и курирски задачи, дури правела бомби по надзор на Гоце. Нивните чувства биле повеќе од пријателски, зашто сведочи незиниот внук, кој си спомнува дека Јанка многупати го испраќала во хотел Батенберг со подароци за Гоце и дека и Гоце често доаѓал во незиниот дом. За време на оваа ревизорска обиколка на теренот, во Кавадарци го дочекала веста за грабнувањето на американската мисионерка Елена Стоун, која што нели е една позната случка, една позната афера на организацијата за добивање средства со кои што би купиле пред се оружје и друга потребна опрема и други материјали за организацијата. Гоце Делчев продолжил кон Пелагонија во Прилепско, се задржал во градот Прилеп и тука останал еден фотодокумент од неговиот престој во Прилеп, една фотографија снимена во семејството на во бакалското семејство на Бабовци на прославата на Митровден на 8 ноември 1901 година. Во средината на јануари 1902 година го презедов инспекцијското патување во Битолскиот револуционерен округ. Притоа во селото Загоричани Костурско, каде се задржав неколку дена, одржавме советување со војводите од Леринскиот и Костурскиот револуционерен район. Им се обратив со следните зборови. Никогаш не заборавајте дека ние не си припаѓаме себе си. Нашиот живот веќе е пожртвуван пред олтарот на делото. И кој од вас го заборави тоа сознание, тој престанува да биде револуционер. И така нека не се плашиме од смртта. Кади да не најде да ја пречекаме со презир и да ја победиме. Во Загоричани, на самата нова година 1902, добива известување од Централниот комитет дека откупот за Мистон е добиен и дека треба да се врати за организирање и распределување на добиените пари. Од Костурско Гоце со четата на еден од инструкторите на четничките школи на МРО, војводата Марко Леренски, преку Кајларско се префрлува во Леринско, па во Воденско. Неговите проповеди и ширината на неговото револуционерно делување ќе делува многу приемливо кај народот и ќе остави длабоки траги во народната свест, што ќе изгради легендата за неговиот лик во народното творештво. Пеју Јаворов пишува: Македонскиот народ гледаше во неговото лице најблизок, најверен, најлюбен свој учител, пријател и син. Одблизу и далеку, маса луѓе одеа кај него и бараа надеж, бараа вистина, бараа се. На враќање Гоце поминува по каналите на организацијата кон Струмичко, Кочанско, Горноджумајско до Тјустендил, каде се среќава со главните учесници во аферата Мистон, Крсто Асенов и Јане Сандански. Со нив заедно заминува за Софија, каде што комисиски се прифатени парите од откупот на Мистон, 14.500 турски лири, кои главно биле наменети за вооружување на организацијата. Задграничното представништво свикало едно советување во Софија во почетокот на 1903 година. За советувањето, според Никола Зографов, лично Гоце Делчев бил иницијатор, каде што во разгледувањето на овие отворени прашања за востанието, Гоце Делчев останал на ставот дека не е време се уште за масовно вооружено востание. Гоце Делчев, поаѓајќи од јасните представи што ќе предизвика кревањето на предвремено востание, со сите своји сили се бореше против тоа. Еден Гоцев соработник ја запише: Гоце го гледаше сето тоа,
и разбираше многу добро кој може да има интерес од едно предвремено, масовно востание, кое што неминовно би било осудено на неуспех и според тоа би ја расстроило организацијата, би ја скршило незината отпорна сила против обидите да биде заземена и исползувана од туѓи агенти или уништена. Настаните што следеа го оправдаа Гоцевиот став. Самиот Гоце, во почетокот на јануари 1903 година, во Софија свикува проширен состанок на дејците на организацијата. Од страна на присутните се диференцираа две мислења. Мнозинството заедно со Гоце Делчев и Ѓорче Петров се против кревање на востание. Гоце развива теза за масовно кревање на востание, кога условите ќе бидат погодни. Инсистира на евентуално преземање по активни герилски акции, динамитни потфати врз клучните точки. Во средината на јануари 1903 година, за време на Солунскиот конгрес, со Ѓорче Петров бевме во Софија. Ние го осудивме решението на Солунскиот конгрес за кревање на востание. Многу добро е познава со стојбата. Со чета замина во внатрешноста на Македонија, да се сретнам со раководните кадри, да издействувам повлекување на решението за востание. Пред заминувањето од Софија настојував да се фотографираме со моите верни револуционерни соборци, Ѓорче Петров и Никола Малешевски. Со својата чета преку Банско и Разлошко се спушти во Неврокопско. Во февруари 1903 година во Каракој се одржа воено советување на 80-тина револуционерни дејци со кои раководев. Тука бев известен за одлуката на Солунскиот конгрес за востание. Ова прашање беше главна тема на долгите дискусии на советувањето. Мнозинството беше против кревање на востание. По ова советување, по инструкциите на Гоце Делчев, Пејо Јаворов организирал хектографиран агитационен весник насловен «Слобода или смрт». Кон 1 април извршено е минирање на мостот на реката Ангиста, каде што минувала железничката линија од Солун за Цариград. Исто така миниран е и дел од тунелот близу до мостот на оваа река. И според пишувањето на Гоце Делчев до Пејо Јаворов, извршени се и прекинување на некои телеграфски линии и други повреди на инфраструктурата. Во една телеграма испратена подоцна, бидејќи самиот Хилми Паша водел евиденција на сите битки што се случувале во рамките на Македонија, и таа телеграма е пропратена само со реченица во која се вели дека Делчев е поврзан со минирањето на мостот во Ангиста и со солунските настани. Во грчките извештаи за оваа случување многу е интересно квалификувањето на личноста на Гоце Делчев од нивна страна. Значи, го опишуваат како интелигентен човек, како образован човек, го опишуваат како човек кој што активно работи на теренот и им раздава оружје на селаните по селата, ги подготвува за одбрана од власт пред се. За споменатиот атентат во извештајот стои: со сигурност можеме да тврдиме дека фрлањето на мостот кај реката Ангиста е негово дело. Тој настан навистина се смета за мошне решителен акт и различно се коментира. Во април во Солун се среќава со Даме Груев, кој што туку се враќа од заточение, и двајцата се договараат во станието да се води со засилени четнички дејствија и терористички акции. Од Солун Гоце се упатил за Серскиот револуционерен округ, каде закажал окружен конгрес за да се донесе решение против кревање на востанието. Запрел во селото Баница Серско. Тука се сретнал со четите на Бородилијата, Георги Радев и на Димитар Гуштанов. Овде се затекнува и Димо Хаджидимов. На 3 мај вечерта, во село Баница, Гоце под силна импресија од солунските атентати ја искажал следната мисла: ги разигравме анамите со широките шалвари во Солун, така ќе ја потресеме целата турска гнила империја од темелите. Без друго, ова не може да бидат зборови на човек што оди во Серско да си ја даде главата. И Пејо Јаворов ке запише: и целиот 3 мај минува за нашите луѓе доста весело. Гоце не знаеше дека на утрешниот ден тој не ке биде веќе жив. Сето ова зборува дека и покрај тоа што заминал од Солун со одредена доза на разочарување од постојната ситуација,
сепак не го напуштил оптимизмот за продолжување напред и за освојување на нови победи. Од плејадата македонски писатели, Гоце Делчев е присутен во творештвото на Никола Јонков Вапцаров, во творештвото на Коста Солев Рацин, во творештвото на Коле Неделковски. Првата опера македонска од Кирил Македонски е насловена, го носи името токму на Гоце Делчев, т.е. насловена како Гоце. Ќе дојдат светли, нови дни. Ќе грее сводот син. А доле од род ќе тежи родно поле. Од смеф и радост труд ќе ври. Ќе дојдат светли, нови дни. Ќе дојдат дни на цветна пролет. Ќе цари правда. Народ в поле над своја земја гор ќе бди. Јас неќум народ стадо да е, под анџар крвав што ќе трае. Јас неќум народ од сред пад да сврти својот сплашен врат. И в безред крај на бегство фане. И јас свесен народ барам в бој. Ех, каква радост нас не чека. Се раѓа свет со светол ден. И мисли, чувства јата волни, со плами стремеш ќе се полни. А духот сокол устремен ќе гони, нов да збидне плен. Регуларната османлиска војска го обколила селото и во борбата, утрото на 4. мај, Делчев загинал. Оваа битка го однесе неприкосновениот авторитет, раководителот на оружените сили и бескомпромисниот борец за самостојна македонска држава. За оваа битка со трагичен крај, најпотресно сведоштво ќе остави македонскиот револуционер Димо Хаџидимов и самиот учесник во битката. 15 часа ние го гледавме мртвиот Гоце, наведнат, чиниш врз гробот на Македонија. И 15 часа ни се кинеа срцата. На 3. мај 1904 година, тоа е денот пред последната негова битка, во селото Баница, вели, ги измешавме ноките и дните. Сега, неговата смрт е баш токму тоа. Ноките, а неговото наследство кое што ни го оставил се представува нашата светлост, односно нашите денови, тоест светлото кое што треба да не избави од тунелот и таа точка на хоризонтот кое што треба да ни помогне во нашето битување како народ и како држава. Смртта на Гоце Делчев е регистрирана во повеќе османски телеграми. Борбата кај село Баница најпрво е регистрирана во шифрираната телеграма од управата на Серскиот Санџак од 4. мај 1903 година, а смртта на Гоце Делчев во шифрираната телеграма на Солунската окружна управа од 5. мај 1903 година. Документите кои се однесуваат на Гоце Делчев потекнуваат најмногу и се поврзани најмногу со битката во Баница, односно со неговото убиство. Од тој ден, од телеграмите кои се испратени во врска со тој настан, можат да се набројат околу 20 телеграми кои се поврзани со убиството и кои даваат повеќе податоци за самата битка, за бројот на учесниците, за вооружувањето нивно, отколку податоци за Гоце Делчев. Дури во првата телеграма која е испратена за битката во Серес, се е наведено дека е убиен Велчев, а не Делчев, што значи дека самите османли дури не биле свесни за тоа кого убили и како се викал тој војвода. Дури после неколку дена постои телеграма која е опатена од Хусейн Хилми Паша, генералниот инспектор во Солун, на трите вилаети до министерот за внатрешни работи, во кој се вели дека е убиен познатиот војвода Гоце Делчев. А кај споменатиот Делчев, кој мртов падна во раце, беа најдени една карта на која е прикажан Серскиот реон и упатство за уривање железничка пруга. Ова се дозна од изјавата на денес вратениот жандармериски Бинбаша, како и од писмото на командата. Ненадејната погибија на Гоце Делчев нашла место и во дипломатските извештаи, како и во европскиот печат. Загубата на најдинамичната личност во македонското предилинденско револуционерно ослободително движење, 31-годишниот Гоце Делчев, е огромна и за македонското ослободително дело, и за целиот македонски народ.
Убиен е за време на Бел епок Гоце Делчев пред востанието, последното востание на последната неослободена отоманска провинција во Македонија, а неговите коски, историјата на неговите коски ја символизира Македонија. Па како? Убиен е на 4. мај 1903 година, закопан е во Баница Серска и после тоа до 1917 година неговиот близок пријател Михаил Чаков ги откопува коските и става во една бела вреќа и на еден мост надојдена е реката Бистрица, коските во белата вреќа паѓаат во реката. И после неколку отчетата, неколку војници отчетата на Михаил Чаков се фрлаат во реката и ги бараат коските, се движат тие можеби, не знам, 500 метри до еден брзак кај што излегува вреќата, ја наоѓаат вреќата и вреќата е однесена во Софија и погребани се коските во Света Недела, Софиската црква, и од некаде, да речеме, не знам, 20-тите години до нивното пренесување во Слободна Македонија, значи поминуваат години во кои целата македонска емиграција од цела етнографска, географска, историска Македонија, од цела интерпланетарна Македонија доаѓа и се поклонува на неговите коски, бидејќи, како што рековме, тој е светец на македонскиот идеализам. Ова е едно сценарио брилијантно кое што може некојаш Македонија да го направи за да каже која е таа всушност. Во однос на убиството на Гоце Делчев, сметам дека треба се каже дека постои мислење, постојат искажувања дека бил тоа било всушност предавство, дека бил предаден Гоце Делчев. Мислам дека во секој случај се работи за предавство, меѓутоа не предавство лично на Гоце Делчев, туку предавство на неговата чета која се наоѓала во тоа село. Во тоа време кога селата македонски биле поделени на припадници на екзархисти и на патриаршисти, присуството на екзархиска или условно речено патриаршиска чета во едно село секогаш се случувало некој од припадниците од селаните на другиот табор да јави во службите дека во тоа село престојува чета екзархиска или патриаршиска на која реагираат службите. Гоце Делчев ќе си го најде местото достојно за почит во сите фази и сегменти во македонското револуционерно и национално ослободително движење. Неговото име, неговиот лик, неговиот идеал ги исполнуваа проповедите, символите, програмите, творештвото и сето останато што е поврзано со македонското ослободително дело. Илинденската организација во 1922 година ќе ги пренесе неговите мошти во Илинденскиот дом во Софија. Дел од неговите пријатели и соборци, посебно Михаил Чаков и Таската Серски, во 1906 година доаѓаат на местото каде што е погребан Гоце Делчев и тие го откопуваат неговото тело и успеваат да го сокријат под олтерот на црквата и така тоа останува до 1917 година. Кога Михаил Чаков повторно се враќа на самото место, го наоѓа ковчежето каде што се наоѓаат моштите на Гоце Делчев, тој го откопува, го зема со себе и заменува преку Ксанти за Пловдив, а Пловдив за Софија. И долго време ги чува во својата куќа, каде што имало кандило и кое што горело секој ден. Интересно е што во тој чин на представување или постоење на моштите на Гоце во рамките на братството Илинден, тогаш се донесува она одлука дека ковчежето ќе биде предадено во Слободна Македонија и во нејзиниот главен град. Пред неговиот саркофаг се поклонуваа речиси сите македонски револуционери. 1923 година се образува македонскиот филм и коските ги изнесовме од мојата куќа на улица Владанска, број 20, свечено, пишува во сеќавањата Чаков. Ги колнеме поколенијата, светите мошти да бидат погребани во главниот град на независна Македонија.
во 1946 година ќе биде реализирана неговата желба, значи да почива во една слободна и независна македонска држава. Македонската имигрантска организација на чело со Стефан Аврамов донесува едно решение дека моштите ќе ги предадат на веќе Народна република Македонија во рамките на Федеративна република Југославија. Од македонска страна организирани се 4 секции. Едната секција била да го организира примопредавањето, другата секција била да напише зборник и линден, третата да ги прифати делегатите кои што требале да пристигнат од македонската емиграција од Софија и на број ги има 32-ца, и четвртата секција требала да биде еден вид логистика на целиот овој настан. Меѓу оние кои што се во првите секции ги има имињата на Панко Брашнаров, на Венко Марковски, на Алексо Мартулков, Павел Шатев, многу познати луѓе кои што и поприлично ја познавале неговата и револуционерна, но и човечка биографија. Сонот конечно се оствари 1946 година. Делегација на Народна република Македонија оди во Софија да ги донесе коските и да ја оствари заветта. Тоа беше една колона прилично долга се формира и одевме од село до град, сегде народот не причекуваше, излегуваше, носе венци, носе цвечина, се загрлувавне, се гушневне, тоа беше една голема радосна процесија која оеше низ цела Пиринска Македонија, така да речем. Начело на одредот кој што е задолжен за пренесување на моштите е назначен Кирил Михайловски, кој што во неговото сеќавање вели како што се движала таа поворка, која што ја следеле околу 2000 македонци кои што живееле во Бугарија, кога пристигнале во едно село помеѓу градовите Симитли и Петрич, сето население кое што живеело во тоа село излегло на улица да го поздрави големиот Гоце, и жителите кои што во главном биле дојдени од Кукуш, ја облекле најубавите, најдобрата, најубавата облека, клекнале на земја и за да му ја оддадат последната почета на неговото патешествие кон Скопје. Тој е човек космополит, бидејќи тој цело време на својата револуционерна активност настојува да ги обедини сите незадоволни елементи во Македонија околу идеалот за слободата, независно од нивната верска и етничка определба, и во таа смисла извршил првин големо влијание врз форматирањето на идејата за слобода на Македонија. Но факт е дека многу од определбите на Делчев денес се чувствуваат воопшто во животот во Македонија. Она толеранција во нашава мултиетничка средина апсолутно имаат свои корени во минатото. Неговиот учител Григор Прличев го учеше Гоце Делчев за идеалот совршенство или смрт. Во неговата смрт тој го постигна духовното совршенство на историјата и остана еден безвремен и безсмртен светец на македонскиот и светскиот идеализам. Во текот на Втората светска војна, интересно е да се спомене, народниот херој Страшо Пинџур изготвил некакви значки со ликот на Гоце Делчев и ги поделил помеѓу македонските партизани. Во околината на Битола е создаден партизанскиот одред Гоце Делчев, а веднаш потоа и создадена бригадата Гоце Делчев. Сето ова го споменувам за да се покаже тој континуитет во практикувањето и почитувањето на ликот на Гоце Делчев. Гоце Делчев или Ѓорги Делчев е човек кој што живе 31 година. Поточно од неговото раѓање во 1872 година до 1903 година, тој е еден краток човечки живот, но во секој случај тоа представува една полна историја на македонската револуционерна организација. Тоа е човек кој што представува вистински деец не само во балкански или во европски рамки, тоа е револуционер кој што е масовик, кој што е идејник, организатор и војвода. Од тука не е ни чудо што него многу често и го споредуваат со италијанскиот револуционер Гарибалди. Ако секој народ има еден свој Гарибалди, тогаш несомнено македонскиот Гарибалди е Гоце Делчев, бидејќи нашата историја, тоест историјата на македонскиот народ,
имала можеби луѓе кои што биле поголеми војсковоци, кои што имале многу победи и успеси на бојното поле, кои што биле, кои што кажале многу повеќе мисли, меѓутоа не постои друга личност во која што е вкомпонирано сето таа харизма, знаење, лидерство, перспективност, идеи за еднината, за создавањето на некаква држава и слично. Јас го разбирам светот единствено како поле за културен надпревар меѓу народите. Кате што е поубаво, да бидеш убава како тетовско јаболко или да бидеш убава како преспанско јаболко? Мене ми е заедно, јас многу сакам јаболкото воопшто. Важно е да бидеш здрава како јаболко, што вика. Но сега сме кај ресинските јаболка. Ова место кое што е не само крстопат меѓу двете наши бисери, односно Охридското и Преспанското езеро, ова место е центар на она сладко, вкусно јаболко кое што се одгледува тука, Ресинското. Да. Ресинското јаболко или Преспанското јаболко. Ако сакате да дознаете нешто повеќе од Преспа, тогаш треба да дојдете во Ресен, затоа што сите патишта до Преспа водат токму од овде, од Ресен. Не е важно дали е лето, иако знаеме дека преку лето повеќе туристи доаѓаат секако да се заладат, како да речеме, во жешките дирови. И едноставно сме воодушевени од самата атмосфера, но ние сме дојдени сега за нешто друго. Да, климата го прави она преспанско јаболко да биде толку вкусно и толку здраво. Повеќе од 100.000 тони од ова јаболко се пласира на македонските пазари и се разбира на пазарите широм светот. Мораме да кажеме дека Преспанското езеро и неговиот биодиверзитет е една вистинска редкост, како во Македонија, така и во регионот. Па затоа треба да се превземат се повеќе и повеќе напори за заштита на нашата животна средина, особено на Преспанското езеро. Се наоѓа компостарата која што отпадот од органско потекло го спроведува или го преработува во квалитетно ѓубриво кое што потоа земјоделците го користат на своите обработливи површини.
За жал, повеќе од 10% од јаболката на ресинските фармери скапуваат. Може би најглавната причина за тоа е што тие ја чекаат онаа добра цена на пазарот, па така да немајќи соодветни услови за нивно складирање, се скапуваат во нивните подруми. Меѓутоа, со самото скапување на јаболката се ствара еден отпад кој што, ако во случај биде фрлен во езерото, создава отворовни штетни материи кои што апсолутно не влијаат убаво на езерото. Токму заради тоа е убаво да се има едно вакво место, за сега единствено во Македонија, каде што тие органски отпади може да се рециклираат во нешто што е корисно. Така, во компостарата треба да не чека Љупче, кој што е главниот инженер во овој центар. Љупче, здраво. Добро дојдовте. Добро ве најдовме. Добро ве најдовме. Ова е што гледате тука, е пулпа. Ја викаме, таа е преработка, полуфабрикат, отпад од фабрика за сок во Вресен. Во друга, во поранешните времени тоа скапуваш или одеше на други места, сега или на компостирање, или се користи за друга намена. Ова е пар. Тука само јаболка има внатре. Тука има јаболка на која му е одземена водата. Значи јаболкото е прво сомлено и пресувано, и ова е сувата материја, најквалитетното. Она се отпадни јаболка, значи јаболката, овие 10% што ја кажавте во Ресен, од 100.000 тони просечно, значи 10% завршуваат или во фабрика, или за среќа завршуваат во компостарата, значи тоа е важно да не се фрла, да не ја загадуваат животната средина. Кажете, што точно се случува ако јаболкото се распадне во самото езеро? Ако се распадне јаболкото во самото езеро, тие штетни нутриенти, органски материи, создаваат, предизвикуваат загадување на тој начин што се размножуваат алгите, се создава фосфор. Значи најштетната материја, елемент е фосфорот и азотот, кој што доаѓа директно во езерото и тој предизвикува нагла популација на штетни материи во езерото, алги, микроорганизми, кои што ја дават она зелена боја што ја гледаме, така што е заматено. Се ми се случи тоа, благодарение на оваа компостара го имаме сето ова за преработка. Како се преработува ова органски отпад, како што го велите, во органско ѓубриво? Е, се преработува на едноставен начин. Компостирањето е едно од поедноставните процеси, а исплатливо и еколошки одржливо. Значи се според неговата рецептура, меѓутоа има и други рецептури во светот. Имаме 4 компоненти кои што се загадувачи на преспа. Првата компонента се сомлени гранки или пилевина од дрвјата, значи при резидба или од пиланите, кои што исто така се фрлат, се штетни кога се сами. Така? Втората компонента се јаболката, дали да се од пулпата, од индустријата јаболката или директно од градините. Третата компонента е многу важна, таа е ѓубрето, значи од живинарската фарма. Тоа е отпадот од живинарската фарма. И четвртата компонента, многу важна, од пречистителната станица во езерани, која што создава мулј, која што е фина, која ќе испари, мулта е ситна и сува. Кал е тоа нешто? Да. Од мулта што ја знаеме, мулта ја знаеме како кал, меѓутоа кога ќе одлежи во полињата за прочистување во прочистителната станица, се таа е како прашњава, како земја. И таа е четвртата компонента. И се реди слично како торта, јас му викам на учениците кога ги обучуваме или на граѓанството, значи се реди еден слој гранки мелен или талаш, еден слој јаболка, еден слој од фармата, од ѓубрето, кокошкиното ѓубре, и еден слој од езерани, од мулта.
Царев двор, едно од најубавите села во Македонија во кој што сме биле. Старото и новото. Крстопат помеѓу традицијата и културните вредности кои што може едно место да му ги понуди на секој добронамерник кој што доаѓа во ова село. Царев двор и неслучајно името го носи. Богатството овде, како што велат, се мерело во јабука, не во пари. Може би овие палати се токму доказ за тоа, дека тука луѓето се богати. Богати се со знаење, богати се со здравје, ако можам да го наречам така. Значи, освен присуството на Ганичица и на Пелистер, тука има присуство на чист воздух и на чиста еколошка храна. Да. Ако веќе зборуваме за храната и ако веќе зборуваме за чистиот воздух, морам да кажам дека ова било омилено место и на војската на цар Самуил, за тоа и го добил името Царев двор. Освен тоа што се наоѓа на едно плато, на една рамина, војската на цар Самуил сакала тука да застане, да се одмори, да касне по некое јаболко и да продолжи по неговата престолнина која што се наоѓала на другата страна на езерото, на островот Свети Ајл. Населението кое живеело на бреговите на Преспанското езеро, низ историјата создавало голем број легенди и преданија, во кои на свој начин ги објаснувало потеклото на езерската вода, ги именувало селата, градот, регионите според одредени личности, случаи и појави, и создавало свои толкувања за историските настани. Со оглед на фактот што токму Преспа бил центарот на моќната Самуилова држава, настаните од тој период останале во вечно паметење на бројни генерации преспанчани, кои од колено на колено ги пренесувале легендите и преданијата за царот. Во една таква легенда се говори дека токму во крајбрежното село Царев двор, ослепената војска на цар Самуил тука одмарала на патот кон Охрид. Во една друга пак легенда се говори дека царот Самуил имал ќерка по име Преспана, која по смртта на својот татко живеела во Царев двор. Незината убавина, мудрост и храброст биле надалеку познати и за неа слушнал дури и еден византиски дворјанин. Според некои кажувања, тоа бил и самиот цар Василий. Тој решил да ја побара раката на Преспана, па со цела свита дошол кај неа. Не сакајќи Преспана да му стане сопруга на Василий поради историјата со незиниот покоен татко, таа се фрлила во езерото и езерото по неа го добило името Преспа. За разлика од другите делови на Македонија, народната носија во Преспа е претежно црна. Меѓу луѓето се кажува дека овде во минатото се носела бела носија, но дека таа била заменета со црнина по трагичниот настан на ослепувањето на Самуиловите војници. Застанавме. Не само да ви раскажиме за приказната за цар Самуил и за јаболката, да кажеме дека токму ова село е крстопат. Од тука поминуваат колите кои што сакаат да одат за Република Албанија, кои што сакаат да одат на кај Битола или на кај езеро. Од тука ние ќе го отвориме езерото, но пред да го отвориме ќе го посетиме кметот на овот село. И се надевам ќе пробаме најубаво преспанска јаболка. Убаво се скроени јаболкиве, јаболкниците. Уште да имаше јаболка на нив, сигурно ќе вкусат едно.
Ако на друго место моќта на светот се познава по тоа колку пари има, во преспанскиот регион или на Преспа, по тоа колку сундуци јаболка има или колку воштарници има. Да, така велат преспанчани. Ние го бараме човекот кој што е кмет на селото Царев двор, човекот кој што го живее својот втор мандат како кмет и се обидува да го постигне она што го постигнал и неговиот дедо. Човекот кој што е на вистинскиот духовен пат, човекот кој што го има најдобриот хумор во себе, одлично изгледа и кој што трага исто по вистината како јас и Кат. Стефче, како се ми? Добре дојдовте во мојот воштарник и во село Царевар. Јаболкото по дефиниција од секогаш било во симбиоза со златото и оно што за некого представува златото, а за нас е јаболката. И своевремено еден од врните српски новинари, кој што ја обработуваше тематиката земјоделска, Захарија Трнавчевич, правејќи една репортажа за златниот делиште со Преспа, напиша златни куки од златните јаболка. Так, кажи ни нешто за селото. Ти си кмет на селото. По што е познат Царев двор? Па Царев двор е познат по царедворци, пред се и над се. Меѓутоа е познат по убавите јаболка, по добрите луѓе кои што живеат тука, по врните домакини, кои што се исто така дел од селото, по својата историја, која што е вековна, по тоа што цар Самуил тука ги одмарла своите војски после напорните битки, и по добрата архитектура и по добрата инфраструктура која што има. Што се однесува до сортите на јаболка, најзастапен е ајдаретот. Значи сортата ајдарет е најзастапена. Неја има некаде околу 60%. И јас лично имам тука 60 до 50%.